Генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг доаѓа утре во дводневна посета на Македонија. Според агентата, Столтенберг се очекува да се сретне со председателот Ѓорги Иванов, со премиерот Зоран Заев, како и со министрите за надворешни работи и одбрана Никола Димитров и Радмила Шекеринска, со лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски, како и со лидери на други политички партии. Во четврток, генералниот секретар на Алијансата ќе се обрати пред претениците во собранието. Според министерката за одбрана Радмила Шекеринска, посетата на Столтенберг е порака сама по себе. Според неа, во изминативе 6 месеци Македонија се вратила назад на евроатланската патека. Посетата на генералниот секретар на НАТО не е подарена. Таа е заслужена. Тоа не е доволно за членство, но сепак покажува дека сме тргнале на вистинскиот пат. Генералниот секретар нема да го решава проблемот со името. Генералниот секретар ќе ја прати пораката дека кога една држава сака да стане членка на НАТО и ги влече вистинските потези, го гарантира владењето на правото, ги гарантира основните вредности кои што се основата на НАТО алијансата, дека тогаш таа ја добива шансата за членство во НАТО. На последната посета со премиерот Зоран Заев во седиштето на Алијансата во Брисел, генералниот секретар изјави дека вратата на НАТО останува отворена и дека ја поддржува Македонија на патот за членството во сојузот. По три години, ова е прва посета на генерален секретар на Алијансата во земјава. Столтенберг стана прв човек на воената Алијанса во 2014 година. Поранешниот норвешки премиер дојде на позиција по Андрес Фок Расмусен, кој пак последен пат беше во земјава во мај 2014 година, пред да му истече мандатот.